ова што пред малку го видовте е легендата за Пандорината кутија, која што некако е тесно поврзано со фудбалскиот клуб Вардар. Години наназад. Другутов, се отвара ли конечно Пандорината кутија во ФК Вардар? Години наназад Вардар е во секоја некоја неизвестна ситуација, секогаш нешто кубури, секогаш нешто не е како што треба. Мислам дека овие последниве случувања во и околу клубот навистина ја отвараат Пандорината кутија, за жал на вардаровите навивачи, на оние кои во овие скудни резултатски времења се на трибините, на јужна, на запад, кои се трудат да дадат подршка на Вардар, да ги подржат играчите, да се собере некој bod повеќе. Меѓутоа, мислам дека навистина она што легендата го вели, дека злото излегува и се шири низ земјената топка од Пандорината кутија, овој пат се удира на штета на клубот. Кој губи? Кој губи во оваа ситуација? Вардар губи, кој губи друг? Јас мислам дека во ова случување на Пандорината кутија, на тој свадбен подарок кој некој бог го подарил на Вардар, а дал искрена завет да не се отвара, и од тоа отварање губи Вардар, губат сите кои се во Вардар, околу Вардар, и релевантно кој колку е голем газда или помал газда, дали некој управува со клубот и решава, а другиот има право само да предлага, а третиот не годува од трибините, или четвртиот Вардаров највач тагува кога Вардар ќе биде декласиран на Скопската трева на градскиот стадион, каде што години наназад ги мерел противниците. Така е. Знаеш, некако како да се... Еве, јас лично чувства да споделам како да ми дојде преку глава ова со што се случува со Вардар. Како да се изморивме некако, се истрошивме од целата таа љубов, од целиот тој, не дека нема љубов, напротив, но тој позитивен набој што се некако градеше во овие 2-3 години пред во втората лига, како да се распрсна на милион парченци. Се растори и ќе се вратам, гласот ми се засипнува од некоја тага, од некоја, како да го објаснам тоа, немоќ, како намерно да се прават проблемите. Не разбирам. Зошто нема договор? Зошто некој ако и 85% и 15% како што јавно се изразени дека сакаат, имаат љубов и чувства кон клубот, зошто тогаш да се прави штета на клубот? Јас немам. Толку ли нема здрав разум, толку ли нема сериозност, толку ли нема емпатија кон тоа што го сакаш, чувство кон тоа што го сакаш, да надминеш нешто? Па може ја да не се сакам со не знам овој, со не знам оној, па ако е за некое заедничко добро и за некоја заедничка љубов, па ќе готнеш нешто, ќе замржиш нешто, ќе направиш нешто. Вака, еве, сега се навраќам наназад, гледајќи ја оваа книга, оваа монографија за Вардар, посветена лично од доајенот на спортското коментаторство, Ивко Панговски. Датумот е 27.11.92 година. Значи за 7 дена се прават 32 години како е оваа книга издадена. А ова е Вардар. Ова е Вардар не е ова сега што се случува, само Вардар е... Ама во Вардар биле милион луѓе, овде ги има, да не ја вртам книгата, ги има сите претседатели, го има голмано Драга Мотиварич, ми се отвори вака на Бош. Значи Вардар имал луѓе, имал публика, видете што е ова. Гледате ја јужна со еркерите. Значи Вардар 32 години е монографијата. Од 47 колку години поминали? Денеска ми се јави селекторот Антон Дончевски. Само што сакав да речам, Сочко Дончо зборуваше денеска. Од Австралија ми се јави. Да се заблагодари за емисијата, за подарокот роденденски. Та жене и он. Не е добро. Не е добро. Не е добро штом губи Вардар, луѓе. Не е важно на крајот на краиштата кој е во право. Што е важно кој е во право ако загуби Вардар? Важно ли е кој е во право? И да некако да завршиме пак, еве,
случајно ми излезе од случајно тоа. излезе од книгата прес ФК Вардар Бери Таун 16 јули 2003 година. И сега се сеќава некој кој бил председател тогаш, кој бил тренер, кој играле, можеби ќе се сетите, можеби не. Ама сите се сеќавате дека Вардар играл квалификации на Лига шампиони. Тоа не радувало. Во Пандорината кутија која се отвори, од каде што излегува злото, кој се шири низ светот, така вели легендата. И ова зло кое е некаде во Вардар, околу Вардар, над Вардар или под Вардар. Во таа Пандорина кутија останува надежта Така за вели. подобар Вардар. И љубовта. Така вели, значи ова можете да го изгуглате сите оние што сакате да знаете повеќе во која димензија е нашата вечерашна емисија. Значи едноставно ќе кликнете Пандорина кутија и ќе ви излезе на Google на кој сакате јазик. Пандорината кутија е Пандорина кутија секаде во светот. А нашата Пандорина кутија е црвено-црна, за жал. И ако сите дадеме по еден грам за Вардар, без да бараме ништо, клубот ќе оди напред. Ајде вака. Не знам дали сакаш да кажеш уште нешто, ама навистина имаме неубаво чувство после сите овие случувања. Ако можам да ја затворам емисијава, ако не сакаш веќе да кажеш уште нешто. Само ќе повторам. На дното на Пандорината кутија останува надежта. Тоа сакав да го кажам, еве ти благодарам во моје име, мислам не во моје име, него тоа што го кажа, тоа сакав и јас да го кажам. Надежта за подобар Вардар. Така пишува дека во Пандорината кутија, всушност во ќупот, единствено останува надежта. Сето зло е излезено надвор. Надежта останува заробена во ќупот. Ако сме малку мудри, ако малку навистина го сакаме Вардар, ќе застанеме сите со чиста мисла, ќе ги тргнеме суетите на страна и ќе покажеме љубов, разбирање, ќе подготнеме и ќе пробаме да направиме добро дело. А доброто дело е таа надежта внатре што е во кутијата, во Пандорината кутија. Надежта за Вардар, да не умре надежта, да продолжи Вардар онаму каде што некогаш бил и многумина посакуваме да биде. Пријатно за сите вардарци, се гледаме на Јужна. Поздрав.